ова издание на неделна хроника на Прва Скопска, во која ве потсетуваме за актуелните настани, ке гледате. 40 нови автобуси на газ ке го задолжат град Скопје за 10 милиони евра. Град Скопје не сака да троши пари за одржување на фонтаните во центар. Одбележување на 3 големи јубилеи во Скопје од 23 до 29 јули. Жестока расправа предизвика предлогот на градоначалникот Петре Шилегов на денешната седница на Советот на град Скопје за долгорочно задолжување на јавното сообраќајно предпријатие Скопје од меѓународни финансиски институции во висина од 10 милиони евра. Како што посочи градоначалникот Шилегов, задолжувањето ќе биде наменето за набавка на нови автобуси на газ. Станува збор за кредит со ниска каматна стапка за набавка на околу 40 на автобуси кои за 60% помалку ќе го загадуваат Скопје. Шилегов додаде дека гасот 10 пати помалку загадува во споредба со дизелот, а со набавка на овие автобуси, како што рече, ќе почне трансформација на јавниот градски превоз. Нашите очекувања се дека ќе може флотилата на јавното сообраќајно предпријатие да се зголеми, односно збогати со 40 нови автобуси, од кои што 2/3 би требало да бидат нископодни зглобни автобуси со капацитет од околу 150 патници, а останатата 1/3 треба да се нископодни единечни автобуси со капацитет од 82 патника. Само за компарација, даблдекерите кинеските автобуси кои што се дизел, во моментот имаат капацитет од 86 патници. Ниски. Повисоки луѓе малку тешко не собира, за жал, во градските автобуси. Во овој момент емисијата на штетни гасови во атмосферата која што се испушта е вкупно 10% од тоа што дизелите го испуштаат. На овој предлог забелешка имаа советниците од редовите на опозицијата околу задолжувањето на градот со кредитот. Советникот Јован Лазаров смета дека 10 години исплата на кредит е долг временски период, со оглед на тоа што еден мандат на градоначалник е определен на 4 години. Така што до исплатата на кредитот никој не знае дали на чело на градот ќе остане истата постава. Еднаш на ова говорница градоначалникот изјави дека Скопје нема систем на превоз. Ја не гледам дека овде нешто се проба да се промени системот, туку едноставно да се малку рефрешира, да се обнови овој постоечкиот систем на јавен превоз во Скопје. Што е со оние 100 милиона што ги избришавме на минатата седница со ребалансот на буџетот, кои што беа предвидени за јавното сообраќајно предпријатие и за субвенции за да се набават автобуси, со образложение дека владата ќе набави автобуси. Точно дека градот Скопје нема концепт, затоа што тој концепт се заснова на анализи направени во 1984 година. Ние имаме изнаправено други анализи во моментов и ова е почетокот на кое што во текот на вашиот мандат како советници кога е јавниот градски превоз во прашање или сообраќај. Во секоја варијанта автобуси мора да има. Дали ќе возат по постојниот систем или по некој нов систем кој што ќе го воспоставиме како начин на употреба, автобуси се. Станува збор за 100 милиона денари што ги спомнавте, ги повлековме затоа што созреа ситуацијата и состојбата, знаев јас како градоначалник што е тоа што следи и немаше потреба да ги оптоваруваме ставките во буџетот на град Скопје, реализација или нереализација, па после тоа ќе го дебатираме кога ќе дојдат извештаите. Едноставно стана непотребно градот, јас на почеток на мандатот кога го правевме буџетот за 2018 година, кога дозволувате дека сум бил месец дена градоначалник за да почнете да го правите буџетот, па мора да предвидите нешто, имајќи во предвид мојата, меѓутоа и перцепцијата на граѓаните дека станува збор за автобуси, односно флота на автобуси која што и загадува и е несовремена, не ги задоволува стандардите, морав како градоначалник во таа фаза ноември месец, само еден месец кога станав, или не пол месец кога станав градоначалник, кога го креиравме буџетот за 2018, да ги предвидам овие средства. Бидејќи во меѓувреме
динамично е, доаѓаме до определени сознанија, едноставно таа ставка во буџетот стана вишок. Овој тип на автобуси, истакна Шилегов, се најисплатливи за работењето на јавното сообраќајно предпријатие Скопје, што значи нема да има ни поскапување на билетите, ниту сега, ниту пак во иднина. Децата од општина Цинтар ќе глумат и ќе гледаат театарска представа на драмската работилница, која ќе се одржи денеска во 18 часот и 30 минути во паркот Капиштец, во рамки на циклусот од 7 настани на Одмор сум во Скопје сум. Општина Цинтар мисли на мене. Организатор е локалната самоуправа, а целта е на интересен и креативен начин да ги едуцираат децата за време на училишниот распуст и да поттикнат дружење на возрастните. Идејата е преку оваа работилница да се доближи уметноста до најмладите, да дознаат и научат што се треба да направат за реализација на представата преку поставување драмска игра и кореографија, наведуваат од општина Центар. Во рамки на циклусот досега се одржани 2 работилници, музичка и ликовна, на кои присуствувале по најмалку 200 деца. Градот Скопје годишно троши од 25 до 30 милиони денари или околу половина милион евра за одржување на фонтаните во Центар. Со цел да се заштедат буџетските пари, град Скопје денеска пред советниците го достави предлогот одржувањето на фонтаните да го преземе јавното предпријатие Водовод и канализација, а средствата од градската каса да бидат пренаменети за капитални проекти. Одржувањето на фонтаните од 2013 година го вршеше градот Скопје, за чија цел се склучени неколку договори со ДГ Бетон, за што од градскиот буџет се одвојуваа од 25 до 30 милиони денари годишно. Средствата што досега беа користени за оваа намена, во иднина ќе бидат пренаменети за реализација на капитални проекти, велат од град Скопје. Со истата одлука, исто така град Скопје се обврзува да ги подмирува сметките за потрошената електрична енергија на фонтаните, но нема да одвојува дополнителни средства за нивно одржување. Со предлог одлуката се опфатени фонтаните Воин на Конј и подната фонтана на плоштад Македонија Матрикс, фонтаните на плоштад Филип II Карпошово Востание, фонтаната на мостот Око, фонтаните на плоштад Богородица, фонтаната во паркот Жена Борец и фонтаната на плоштадот на ВМРО. Во сообраќајна несреќа која денеска се случи во скопската населба Маџари, се преврте возило на противпожарната единица, која одеше да гасне пожар во Арачиново, при што повредени се 3 пожарникари. Веднаш по сообраќајната несреќа, пожарникарите со возило на итната медицинска помош се однесени во ургентниот центар. Повредените се надвор од животна опасност, контактибилни се, но се прават детални анализи во клиничкиот центар во Скопје, ни изјави командантот на територијалната противпожарна единица на град Скопје Звонко Томески. Како што дознаваме, екипата требало да интервенира на пожар во куќа во селото Арачиново, каде што биле опожарени 200 метри квадратни покрив и 1 кат. На интервенција веднаш биле испратени други противпожарни возила, а на помош се вклучиле и екипи на јавното предпријатие Комунална хигиена. Полицијата врши увид на местото, пошто ќе бидат познати причините за сообраќајната несреќа. Општина Аеродром деновиве почна со реконструкција на подовите во основните училишта Љубен Лапе и Лазо Ангеловски. Во рамки на активностите се заменуваат старите подови со нови еластични ПВЦ подови во училниците, односно кабинетите каде се одржува настава, за што општината издвои околу 2 милиони денари од сопствениот буџет. Исто така во основното училиште Лазо Ангеловски се реконструира подот во холот на училиштето со средства обезбедени од самото училиште. Со оглед на тоа што условите во училиштата се исклучително важни за квалитетен воспитно-образовен процес, од општината најавуваат дека ќе продолжат со активностите за подобрување на условите за престој и одржување настава во училиштата. Градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски се сретна со амбасадорот на Италија во Македонија Карло Ромео. Како што соопшти општина Газибаба, Георгиевски го запознал Ромео со сите проекти на кои се работи во моментот, со кои значително ќе се подобри животот на сите граѓани од општината, како во урбаните, така и во руралните подрачја.
Покрај ова, ги најави и оние проекти кои ќе следат во идниот период. Георгиевски, како што се посочува, ја презентираше и поволната клима за инвестирање во економските зони кои се на територијата на општината. Градоначалникот и амбасадорот предложиле да се одржи економски форум на кој ќе учествуваат италијански и македонски компании и бизнисмени, кои детално ќе се запознаат што нудат овие зони. Договорено е исто така во едно училиште во Газибаба бесплатно да се изучува италијанскиот јазик и култура, пилот проект кој се очекува да стартува од септември. Скопје доживеа невидена катастрофа, но Скопје повторно ќе го изградиме со помошта на целата заедница. Тоа ќе стане гордост и символ на братството и единството на југословенската и светската солидарност. Ова се зборовите на председателот на СФРЈ Јосип Броз Тито после земјотресот во 1963 година. Оваа порака долго време беше сведок на историската солидарност што Скопје ја доби од светот по разорнатиот земјотрес и беше препознатлив нераскинлив дел од музејот и градското јадро. Надписот кој беше тргнат од вчера повторно се враќа на местото каде што стоеше. Почна обновување на зидот каде што повторно ќе бидат поставувани нови букви кои се направени од тврдо пресуван стиропор и ја имаат првобитната жолто-златеста боја како и автентичните букви кои дотогаш стоеја. Овој настан, символично наречен Солидарноста се враќа дома, ќе биде проследен со активности во Музејот на град Скопје на 23 јули, со што ќе започне и одбележувањето на 55 годишнината од катастрофалниот земјотрес во 1963 година. Директорката на Музејот на град Скопје, Фросина Зафировска, рече дека текстот е познат цитат и во тој текст се одразува вербата дека Скопје е уништено, но повторно ќе се изгради со помошта на сите. Тие букви беа ставени, односно цитатот од текстот, беа ставени на оваа источна фасада што е зад нас, некаде 74 година, како символ на солидарност, символ на земјотресот и сето она, нели, што се случи после тоа. И кај луѓето останаа во меморија, веројатно како ете еден одраз на солидарноста за која што зборуваме како најголем придонес после катастрофалниот земјотрес. Има цела историја и како се случувало и што, кога буквите биле извадени, што останало после тоа и така натаму. Меѓутоа, со последната реконструкција на оваа источна фасада и просторот кој што се наоѓа зад неа, тоа е некаде 2010-та, сосема ги снема. Иницијативи имаше постојано со години, така кои што не беа можеби многу поддржани за враќање на тој текст. Сега имаше исто така иницијатива и конечно градот застана зад иницијативата. Одбележувањето на 55 годишнината од разурнувањето на Скопје од катастрофалниот земјотрес оваа година ќе се одбележува на повеќе локации со 20 на настани низ градот. Старата железничка станица, а сега музеј на град Скопје, е символ на катастрофата. Затоа и до ден денес часовникот кој е поставен на предната страна од објектот е стопиран од кобните утрински часови. Општина Аеродром ја почна реконструкцијата на водоводната мрежа на улица 1 од крак 1 до крак 10 во Долно Лисиче, со средства обезбедени од ЕУ ИПА инвестицијскиот фонд. Според најавите, реконструкцијата ќе чини околу 126.000 евра, од кои 25% ќе бидат кофинансирани од државата, а сите трошоци над предвидениот буџет ќе бидат покриени од Општина Аеродром. Се планира работите да завршат до крајот на септември. Од Општина Аеродром информираа дека ова е еден од врвните приоритети на локалната самоуправа за развивање на регионот и важен чекор за целосно решавање на проблемот со водоснабдувањето во овој дел од општината. Грантот се очекува во голема мера да придонесе за подобрување на квалитетот на животот во Долно Лисиче. Од општината велат дека постојаната водоводна мрежа во овој дел од општината е дотраена и не ги задоволува потребите на населението, поради што често се јавува недостиг од вода, особено во летниот период.
Пакомак објави конкурс за избор на најеколошки градоначалник и општина за 2018 година. Изборот ќе се изврши во јануари 2019 година, а право на учество имаат сите општини во земјава, урбани и рурални. Критериумите што треба да ги исполни најеколошкиот градоначалник се објавени на веб страницата на Пакомак, а голем дел се однесуваат на собраните количини на селектиран отпад од пакување, собраните количини стаклена амбалажа, висината на средствата во општинскиот буџет наменети за еколошки проекти, како и веќе реализирани проекти поврзани за одржливо живење. Пријавувањето на учество на конкурсот може да се направи до 31 декември 2018 година. Како што информираат од Пакомак, целта е да се изрази поддршка и почит кон оние позитивни примери помеѓу градоначалниците кои во својата општина им даваат предност на еколошките проекти, ги планираат и реализираат. Компанијата Пакомак на најеколошката општина и градоначалник ќе им додели модерно детско игралиште направено од еколошки материјали. Игралиштето ќе биде поставено на локација во општината, што ќе биде договорена во соработка со општинските власти. По повод одбележувањето на патрониот празник на општина Илинден, Илинден 2 август и националниот празник на македонскиот народ, под мотото "Ние навиваме за Македонија" на 21 јули сабота и 22 јули недела, по 10 јубилеен пат ќе се одржи спортскиот викенд Илинден 2018. На оваа традиционална спортска манифестација се очекува да учествуваат над 700 спортисти, кои ќе се надпреваруваат во повеќе спортови: велосипедизам, шах, баскет, тенис, атлетика, трчање, хокеј и голем фудбал. И на овој јубилеен 10-ти спортски викенд, централен настан ќе биде традиционалната професионална велосипедска трка во должина од 100 километри Трофеј Илинден 2018, која што е влезена во календарот на велосипедски трки на Велосипедската федерација на Македонија и се бодува за купот на нашата земја. Трофеј Илинден 2018 има интернационален карактер, бидејќи настапуваат велосипедисти од повеќе држави. Стартот на трката е закажан за недела во 16 часот пред спортската сала Гоце Делчев, каде што ќе биде и целта. Ќе се возат 4 круга низ населените места на општина Илинден: Илинден, Марино, Ајватовци, Мршевци, Дељадровци, Текија, Миладиновци и Кадино. Патеката е кружна, а должината на еден круг е 25 километри. Како што информираат од општината, се очекува да настапат над 70 велосипедисти кои ќе се надпреваруваат во повеќе категории. На професионалната велосипедска трка ќе и претходи велосипедска трка за рекреативци во должина од 5 километри. На оваа трка може да учествуваат сите заинтересирани граѓани, независно од нивната возраст. На шаховскиот турнир, што се реализира во соработка со Шаховската федерација на Македонија, што ќе се одржи во Домот на култура Илинден, се очекува да учествуваат 40 шахисти, меѓу кои и повеќе познати имења во светот на шахот. Градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски, како покровител на спортскиот викенд Илинден 2018, на најдобрите екипи и поединци ќе им додели соодветни награди, пехари, медали, мајци. Едукација и подигнување на свеста за безбедно и одговорно патување во текот на летото и намалување на бројот на сообраќајни незгоди и жртви во нив е целта на едукативната кампања "Не летај, летувај", што ќе се реализира во следните 2 месеци од страна на Министерството за внатрешни работи и Републички совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Деновите наменети за летен одмор во Македонија и во светски рамки се познати како најфатални денови на патиштата, кога бројот на сообраќајни незгоди со фатални последици драстично се зголемува. Според статистиката, во текот на месеците јули и август, во Македонија минатата година се случиле 39 сообраќајни незгоди, во кои загинале вкупно 47 лица, а во 826 сообраќајни незгоди потешко се повредени вкупно 1333 лица. Тоа е причина и мотив токму во овој период возачите и останатите учесници во сообраќајот дополнително
предварително да се едуцираат за правилата и прописите, односно за начинот безбедно и одговорно да стигнат до посакуваната дестинација, се наведува во соопштението од Републички совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Кампањата ќе се спроведува во текот на месеците јули и август и овој период РСБСП и МВР со координирани акции ќе бидат често присутни во јавноста и на терен. Едукативните активности и едукативните материјали ќе бидат изготвени на македонски и англиски јазик и покрај домашните возачи ќе бидат опфатени и туристите, како и возачите кои транзитираат низ Македонија. Ова лето ќе се реализираат бројни сообраќајно-едукативни активности, односно ќе биде организирана акција за дистрибуција на едукативен материјал на влезните гранични премини во Република Македонија. Ќе биде поставено скршено возило од сообраќајни незгоди на јавни места со пораки за потсетување на последиците од сообраќајните незгоди. Ќе бидат организирани мобилни пунктови за делење вода и едукативни материјали долж коридорот 8 и 10. Ќе бидат организирани едукативни акции по угостителски објекти и многу други активности со цел подигнување на свеста за побезбеден сообраќај. МВР и РСБСП апелираат до сите учесници во сообраќајот да внимаваат на високите температури и на техничката исправност на возилото, да бидат одморени и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Град Скопје соопшти дека од предстојниот викенд ќе почне втората дезинсекција против комарци. Авионската дезинсекција на подрачјето на Скопје против возрастни форми на комарци ќе се одвива на 21 јули во сабота и на 22 јули недела во раните утрински часови. Терестричната дезинсекција пак ќе започне на 22 јули и ќе заврши најдоцна до 26 јули, односно од недела до четврток, во период од 23 до 4 часот на редниот ден. Доколку временските услови не го дозволуваат вршењето на дезинсекцијата, тоа ќе биде направено првиот нареден ден кога ќе бидат поволни временските услови. Градот Скопје апелира до пчеларите навремено да ги превземат потребните мерки за заштита на пчелите. Храната која се смета за вишок треба да заврши кај семејствата кои не можат да си ја дозволат. Уставот го гарантира правото да им се помогне на граѓаните кои се загрозени. Според податоците, 450.000 граѓани живеат под прагот на сиромаштијата, а истовремено се фрлаат околу 10.000 тони храна на годишно ниво во вредност од 12 милиони евра. Потребно е преземање активности за намалување на бројот на сиромашните, за подигнување на свеста, за покажување солидарност, со цел тие да добијат оброк. Ова го истакна учесниците на јавната расправа на тема храната како основно човечко право, која денеска ја организираше Собраниската постојна анкетна комисија. Според некои податоци, околу 30% од произведената или увезената храна во Македонија е со поминат рок и завршува во отпад, а не кај оние на кои им е потребна. Институциите сметаат дека потребно е преземање конкретни активности на национално и локално ниво за намалување на бројот на сиромашните и гладните, подигнување на свеста на луѓето за да ја покажат својата солидарност и многу повеќе луѓе да добијат оброк, да се здружат државата, граѓанските организации и приватниот сектор за да им се даде придонес во намалување на бројот на гладни луѓе. Под мотото Лето без пожари, денеска започна првиот дел од проектот предводен од СВР Скопје во соработка со општина Газибаба, со цел намалување на ризикот и опасноста од пожарите. Ризикот од пожари за време на високите летни температури е поголем во споредба со останатите годишни времиња. Токму затоа и денешната акција се спроведуваше со делење на промотивни материјали и вода, за која што службените лица потсетуваа дека може да ја изгасне нашата жет, но не и пламените јазици. Во акцијата за делење промотивен материјал на возачите за превенција од пожари се вклучи и градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски. Сакаме да ги информираме и апелираме до граѓаните да внимаваат од секој аспект кога се надвор од својот дом, во нивите, во парковите, да остават што може побезбедна своја околина и да можат да спречат
идни пожари. Ова многу ни е битно од причина што периодот кој што ни следи има големи горештини и голема опасност од оваков тип на ризици. Заедно со Советот за превенција ги најавуваме дека во наредните денови ќе идеме и со дополнителни проекти од делот на кражбите, кој што ќе треба да го елиминираме, кој што е многу исклучително битен во текот на летните одмори кога граѓаните се на одмор или надвор од своите домови. Понатаму во делот од сообраќајот кој што е многу евидентен на главните магистрални и регионални улици каде што ќе треба да се обезбеди вертикална и хоризонтална сигнализација со цел да се намали брзото возење пред училиштата, со цел некој од децата да не биде жртва во делот на сообраќајот. Георгиевски исто така потсети и за улогата на Канцеларијата за превенција, која неудамна беше отворена во населеното место Стајковци, а најави и нова канцеларија за превенција во Ченто. Како што нагласи, резултатот од досегашното работење е намалување на малолетничката деликвенција и криминал. Заедно со Советот за превенција ги најавуваме и останатите проекти токму од првата превентивна полициска станица во Газибава, која што отворивме пред неколку месеци со цел со повеќе проекти да ги информираме и да бидеме поблиску до граѓаните. Во изминат период засилено е нивното присуство во превентивната станица и навистина довербата кај граѓаните е на многу големо ниво. Во размена на информација, во делот на безбедносниот систем кај децата во училиштето и во автобуските станици кои што беше претходно и во самите автобуси како малолетничка деликвенција и во делот на насилството и тепачките. Во изминат период тоа веќе го нема. Сдруженијето акцијаши од Скопје ќе ги одбележи трите големи јубилеи на доброволното младинско ангажирање. За таа цел ќе биде организирана богата програма во Скопје од 23 до 29 јули на повеќе локации. Во програмата се вклучени голем број на акцијаши од целата територија на Југославија, а ќе се одбележуваат 70 години од работната акција за изградба на браната и хидроцентралата Вруток, Маврово 48, 55 години од акцијата за расчистување на земјотресот во Скопје, Скопје 63 и 40 години од изградбата на автопатот Братство и единство, сите организирани на сојузно ниво. Председателот на организацијскиот одбор за одбележување на јубилеите е градоначалникот на општина Газибаба. Овде се вклучени сите акцијаши на Југославија. Акцијашите од бившите југословенски простори во Скопје пристигнуваат на 22, може би символично во недела, во 5:17 часот кога е веќе Скопје струшено за тие кобни 12 секунди. Они ќе се сместат во студентскиот кампус Стеф Номов, се 170 луѓе од сите југословенски простори, ќе останат до 29. На 27 ние само символично го обележуваме денот на хидроцентралата Маврово и посета на Вруток, а од 27 до 29 во бившата населба во Катланово ќе направиме промоција, почит кон сите кои што учествувале во изградбата на автопатот Братство и единство, каде што овде во одборот има и бивши команданти и учесници на автопатот и луѓе кои што учествуваат во Сдруженијето на доброволните младински работни ангажирања. Како што истакна Георгиевски, идејата е да се долови моментот на катастрофалниот земјотрес кога за расчистување и обновување на Скопје, освен тогаш на ЈНА и другите организации, активно учествуваа и акцијашите од цела поранешна Југославија. Затоа, како што рече Георгиевски, сакаме на символичен начин тоа чувство да го доловиме и како град на солидарноста да изразиме голема благодарност до целата светска јавност и до сите југословенски народи, кои
кои на доброволна основа помогнаа од урнатините да се извлечат настраданите, како и во обновата на градот со вклучување во работната акција Скопје 63. Во 1983 година се одржа уште една работна акција Скопје на нашите дланки, а тоа ќе биде пораката и од годинашната јубилејна манифестација, рече Георгиевски. Во програмските активности ќе бидат вклучени Армијата на Република Македонија, Дирекцијата за заштита и спасување на Република Македонија, МВР, Црвениот крст на Република Македонија и голем број доброволци. Акција за ноќно бележење на хоризонталната сигнализација на повеќе градски улици и булевари во Чаир спрви до вчера вечер екипи на јавното предпријатие Улици и патишта. Во акцијата беа опфатени булеварите Цветан Димов и Христијан Тодоровски Карпош и улицата Втора Македонска бригада, каде што рачно и машински со бела боја беа бележени сообраќајните ленти, пешачките примини и велосипедските патеки на коловозите, соопшти град Скопје. Продолжиле и активностите за поставување гумени столпчиња на велосипедската патека на коловозот на улицата Втора Македонска бригада. Ноќното бележење на хоризонталната сигнализација ќе продолжи да се реализира на повеќе локации низ градот и во наредниот период, најавуваат од градот. За некои возачи возењето во ноќни услови е забавно и возбудливо, за некои спокојно и мирно, за некои пак е вистинско уживање, додека за други е напорно, мачно и тешко. Секој возач си има свои лични афинитети, желби и барања, но важно е да се потенцира дека согласно искуствата и истражувањата, денското возење се смета за многу побезбедно од ноќното возење. Возењето во ноќни услови носи многу предизвици, потенцијални закани и опасности од аспект на безбедно одвивање на сообраќајот. Во услови на ноќ, брзото возење повеќекратно го зголемува ризикот од предизвикување сообраќајна несреќа. Токму затоа, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и Прва скопска телевизија не советуваат за полесно справување со предизвиците од ноќното возење. Најголем предизвик кај ноќното возење е слабата видливост на патот и околината. Затоа, доколку патувате во ноќни услови, задолжително проверете дали светлата и фаровите работат со максимална ефикасност. Според англиските оптичари, околу 90% од реакцијата на возачот зависи од видот. Затоа секогаш кога возите, а особено кога возите во ноќни услови, доколку имате проблем со видот, задолжително користете ги оптичките помагала. Возењето во ноќни услови најчесто е спротивно на биоритмот на организмот и предизвикува замор и поспаност кај возачот, особено во периодот од 2 до 7 часот наутро. Затоа, доколку возите ноќе, правете почести паузи за одмор, вежби и краток сон. За полесно да се справите со заморот, консумирајте повеќе течности како вода и кафе. Разговарајте со сопатниците, пропуштајте свеж воздух во возилото и дишете длабоко. Користите ги долгите светла, но истовремено бидете внимателни и не ги заслепувајте возачите кои доаѓаат од спротивен правец. Исто така создадете си навика да не гледате директно во светлата на возилата што доаѓаат од спротивната насока или во светлата што се наоѓаат во околината. Внимавајте и на рефлексиите и на индиректните извори на светлина како издувните гасови на возилата пред вас, очите на животните, вировите вода на коловозот и така натаму. Голема е можноста погрешно да ве наведат и да донесете погрешна одлука како возач. И за крај, возете одговорно. Советот на град Скопје усвои 3 регулацијски планови со кои се интервенира во генералниот урбанистички план и се ограничува и се уредува поставувањето маркици за станбени и деловни објекти. Еден од регулацијските планови го опфаќа потегот покрај Вардар од хотелот Александар Палас до Карпош 4. Покрај овој потег, промени во деталниот урбанистички план ќе има и за делот кај Кванташки пазар во Газибаба, каде што се уредува пробивањето нови улици и уредувањето парцели во индустриската зона, како и план за изградба на нови улици кај новата населба Александрија. Покрај споменатите локации, градот ќе интервенира во уредувањето на просторот на вкупно 23 регулацијски планови. Според градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, регулацијските планови ќе обезбедат ред во урбанистичкото планирање на подрачја низ градот кои не биле урбанизирани или урбанизацијата била спорна и со нив
нив ќе се гарантираат одредени стандарди на живење, пред се присуство на големи зелени површини. Врз основа на регулацискиот план за потегот покрај Вардар и новите услови кои ги предвидува, општина Карпош ќе мора да ги промени и деталните планови за оваа градска четврт. Со нив ќе мора да предвиди, освен поголеми површини со зеленило помеѓу зградите и изградба на основно училиште и градинка. Ќе има и делови во кои целосно ќе се забрани градба и кои ќе мора да останат зеленило. На овој потек веќе се градат 2 нови згради, а важичкиот детален урбанистички план предвидува многу повеќе објекти отколку слободни површини. За здрави и среќни животни е кампањата за подигнување на свеста кај посетителите, чија цел е да се спречат несовесните посетители да фрлаат храна, но и отпадоци во живеелиштата на животните во зоолошката градина. Почнавме со кампања за заштита на животните. Причина за тоа се несовесните граѓани кои покрај предупредувањата на животните им даваат висококалорична храна, но фрлаат и отпадоци кои може да го загрозат нивниот живот. Нашите животни се хранат со здрава храна, редовно и по нормативи. Секој жител на зоолошката има свое мени, а исхраната е составена само од висококвалитетна храна богата со витамини, минерали и протеини, соопштуваат од Скопската зоолошка градина. Директорот на зоолошката градина Ѓорги Галетановски вели дека храната што ја фрлаат посетителите штетно влијае на здравјето на овие животни. Тој додава дека прва во улога на зоонегувател се пријавила пеачката Тамара Тодевска со керкичката Хана. На Тамара ќе се приклучат и многу други јавни личности, спортисти, пеачи и актери, кои ќе бидат во улога на зоонегуватели и ќе ги предупредуваат и едуцираат несовесните посетители да не фрлаат нездрава храна кај животните. Два големи настани од хуманитарен карактер се одвиваат денеска во организација и покровителство на општина Ѓурче Петров, а во чест на прерано починатата жителка на оваа општина Марија Михајловска. Хуманитарниот хипенинг стартуваше денеска во 12 часот со крводарителска акција, во која директно со дарување крв се вклучи и градоначалникот на општина Ѓурче Петров Александар Наумовски. На денешен ден требаш нашата сограѓанка Марија да напуни 30 години. По иницијатива на незиното друштво, на наши сограѓани, направивме една хуманитарна акција. Во 12 часот од денес почнуваме со дарување на крв. Доктор Кирил Кацарски од Институтот за трансфузиологија зборуваше за крводарителството како за една од најблагородните работи и за големото значење кое го има во спасувањето на човечки животи. Ова е крводарителна акција организирана од граѓаните во општина Ѓурче Петров. Огромна благодарност до сите доброволни крводарители кои со овој хуман чин спасуваат човечки животи. Од секоја крвна единица можат да се спасат во зависност од компонентите кои што после тоа се изработуваат дури до 3 човечки животи. Покрај крводарителската акција, која побуди голем интерес кај хуманите граѓани, вечерва со хуманитарен музички хипенинг ќе продолжи хуманитарната програма во рамки на која е планирано да настапат музички имиња од македонската естрада, а собраните средства ќе бидат донирани за лекување на Симона Николова, која боледува од Фридрикова атаксија. Во паркот во Ѓурче Петров ќе имаме културен музички перформанс, односно хепенинг во чест на Марија, со што Ѓурче Петров навистина во последните 8 месеци од кога сум дојден јас како градоначалник и новата администрација и совет, навистина влеговме во една серија на хуманитарни настани кои што навистина многу ни значат нас, бидејќи го дигаме нивото на социјална вклученост и инклузија на сите граѓани, дополнително даваме почит на наши сограѓани, како преку спортски настани, така и преку хуманитарни настани. Средствата од пијалоците што ќе бидат од вечерниот музички хепенинг ќе бидат наменети за друго наше сограѓанче, дете, Симона, која што боледува од една многу ретка болест, со што скромно ќе помогнеме во нејзиното лекување и се надеваме до конечно излекување. Општина Ѓурче Петров ги повикува оние кои се во можност да присуствуваат на хипенингот и да оддадат почит на Марија, која пред 2 години, на 28 годишна возраст, загина во сообраќајна незгода, и да бидат хумани, односно заедно да придонесат во лекувањето на Симона.
ЈСП Скопје и ЈСП Турске се вклучат во одбележувањето на 55 годишнината од катастрофалниот земјотрес во 1963 година. Во рамки на Зборува Скопје, ЈСП Турс организира специјална рута на Сити бусот Рута на солидарноста. Предвидено е автобусот да обиколи неколку локации кои имаат символика со земјотресот. Турите ќе се изведат со професионален туристички водич, а ќе се реализираат на 24, 25 и 26 јули, со две поаѓања, во 11 и во 17 часот. Двете тури на 24 јули ќе бидат бесплатни, а за останатите цената на билетот ќе изнесува 150 денари. Со овој мал гест сакаме да искажеме благодарност и почит кон сите што му помогнаа на Скопје, а истовремено да пратиме порака дека скопјани никогаш нема да ја заборават подадената рака и светската солидарност по катастрофата во 1963 година, стои во соопштението на ЈСП Скопје. Почетна станица ќе биде местото каде што е родена мајка Тереза, паркчето пред зградата на Ивана на плоштад Македонија. Оттаму автобусот ќе се упати кон старата железничка станица, потоа ќе вози кон населбите Тафталиџе 1 и 2, кои се изградени со помош на светската солидарност. Ќе продолжи по улиците Варшавска, Прашка, Лондонска, Осло, Хелсинки, па преку Московска по булеварот Партизански одреди. Автобусот ќе минува спроти поликлиниката Букурешт, подарок од Романија. Туристичкиот автобус потоа ќе се упати покрај местото на уништените блокови во Карпош 2, па покрај универзална сала, подарок од Бугарија, и блоковите од Градски зид, проект на архитектот Кензо Танге. Ќе стаса до стариот театар и ке зградата на Македонската опера и балет, за скопјани се уште позната како МНТ. Турата ќе заврши повторно на плоштад Македонија кај родната куќа на мајка Тереза, на платото пред зградата на Ивана. Тоа беше се за ова емисија, а вие следете ги понатаму неделните прегледи на урбаните вести.